Премиерот Христијан Мицкоски во денешната изјава за медиумите се огласи на тема за лажни декларации на одредени млечни производи. Според него, случајот во моментов не претставува директен ризик за здравјето на граѓаните, но отвара сериозни прашања за точноста на декларациите на производите што им се пласираат на потрошувачите. Тој нагласи дека штетата е морална и финансиска, а нарушена е и довербата во производителите и компаниите. Видете, тоа не влијае врз здравјето на граѓаните, колку што се лажирани производите. Тоа е посуштинското прашање, затоа што кога станува збор за, можеби, квалитетот и сето тоа, ние не зборуваме сега за таков тип на производи кои што би можеле да го нарушат човековото здравје. Но тоа што е декларирано не соодветствува со испитувањата. И ако тие тоа го правеле, тогаш кој знае што се случувало во минатото. Инаку ова се редовни контроли, редовни проверки на овој производ, но ќе продолжат и на други производи. Тука штетата не само што е морална, туку е и финансиска и јас мислам дека репутацијата не само на производителите, туку и на овие компании е доведена под прашање. Па, Агенцијата за храна и ветеринарство ќе продолжи согласно законските надлежности да ги презема мерките кои што се неопходни во вакви случаи. Мицкоски беше дециден дека контролите биле дел од редовните проверки и ќе продолжат и кај други производи, додека пак Агенцијата за храна и ветеринарство ќе превзема мерки согласно законските надлежности.